Ајде, добро вечер, драги гледачи. Ме гледате сега у некое подруго издание од што треба да ме видите. Сега сум моментално на аеродром со Ниџо, мојот комшија. Комшиски идеме да се проведеме у едно добро место. Тука идеме даље, да не ви кажувам што понатаму ќе видите. Ај, конечно се разбудивме од патувањето, од све, да дојдеме при себе. Идеме со кафе едно да пиеме со колегата. Види го, викај ме снима. А? Чекај. Ќе снимаш обратно? Да. Ама дека ми ја прати фаца, со колегата. И после продолжуваме да го шетаме ова место, да видиме што се дешава. Добар влог ќе биде ова, сигурно. Прејако. Ден еден. Да, ден еден. Продолжуваме. Завршивме со еден хотел, сега ќе идеме уште еден да најдеме, да провериме, да видиме што се дешава таму. Ќе ви покажам и овој како изгледа. Ќе си се дружиме, чисто да видите што се дешава тука у Анталија. Па ако имате можност и вие да ја посетите. Да, ужива, ужива, да, ужива на некој начин. Таци, Драгана ни е во офис, исто таа работеше како Немам деца, не ми се на пат. Јако. Што да се каже? И што работам фитнес тренер веќе 20 години. Пиштолот, кажи. Тоа е. Браво! Именно. Одделена храната цела што ја има тука во Турција? Никако. Никако. Никако не се надоволува. Се јаде. Се јаде. Ако јас не ја јадам. Ајде да снимиме некој влог и тука да видите кај сме дојдени. Со пак играм кај не донесоа. Што е муабетот, што треба да... Која е темата? Темата е 2700 метри надморска височина и жичарата као си помина, брат. А, лудо и не заборав на свадба. Ќе направиме документарец за ова. Филингот беше страшен. Ја не би се качувал пак тука, ама добро. Он ќе се симнува пешки, Пешки, значи, да. Има некои кози патчиња, добри. Кардио ќе правам. Еве, да видите што се гледа све. Не се гледа ништо, пошто сме во облаци. И решиле дека тоа е крајот. Ајде, дечки. Излез од животот. Ево, Нижо се снима тука. Треба да стави стори за хотелот. Убав хотелот, не е лош. Другите пак исто. Сите ставаме. Газим. А денеска ќе видите едно поинако видео од мене. Газиме. Кажи нешто, брате. Што правиш сега? Тука снимаме во Анталија, сликаме се окей, уживаме, добро е. Ти се допаѓа? Тип топ, значи хотелчево е супер. И препорачувам си дојдете, особено со Бамбакис, кога си прошетате ќе биде различно. Со мене да дојдете, да. Заедно ќе идеме. Е, така. Мора да ви го покажам базенот вака. Тука доле, пак е тука исто снима. Прејако е, да, ова реално. Добар дожив, да. Како рипаш? Да, рипам. Ама ќе ја исечам после. Ама немам доволно залет да земам. Ама чекај бе, чекај, ама чекај бе, не си облечен после. Да, бе, скапа ми облекава, брат. Да. 2000 евра се само чорапи, бе. Дој ќе те носам. 2800, 3600 на попуст од 4,5. Многу. Многу, многу. Ја ради тебе? Тетоважата не влагам. Пошто ВМРО, бе. Една недела лавче, тази. Ај ќе носам едно ресторанче тука, бе. Пак и што ќе кажеш за хотелот, брат? Нема да кажам ништо, не. Не смеам да кажам, на Телеграм ќе ти кажам. Добар е хотел. Е, хотел број не знам кој. Ама идеме да јадеме цело време, јадеме само, пиеме. Идеме у ВЦ и така у круг, сегде, у сите хотели. Животот е круг. Вие ќе, да. Ево, паки. Он вежба цело време. И кога не вежба, вежба. Еј, пинг-понг, како, знаеш да играш пак? Да, бе, брат. Не, озбилно. Светски шампион во Југославија, бе. Јас со кинезите многу добро играв на време. Они ме научија. Да, тоа е репер, кога ги кажеш, имав другар Кинез, игравме, го газев. Го тепа. Тоа е репер. Ја, жената од ТВ Старс. Најјаката водителка. Најјаката водителка од Скопје, да, дечки, да ја запознаете, ве молам. Да. Нема играчка со неа. Одма, одма, гада. Може Абе, не подпис? Извежбавме ни еднаш пак. А јас спремна со сабајле сакав да станам во 7 аларм, не може. Како ти е? А? Како ти е ова? Јако е. Многу добро, да. Колку земе? Презадоволен. 500 долари, 26.000, ама од Америка ми го донесе братучетка. Кај нас е 750 евра. Директно се поврзаш на телефон и ти го праќа со фул резолуција. Све е фул, све. Може после, ајде. Утре. Е, сега можеш да ме пратиш и ја малце да зборам. Важи? А вчера ми прати Бранко вежби. Добро те прати, гледаш сега. Те прати, видите. Добра технологија. Морам да ви кажам дека многу сум задоволен од тоа што си го купив. И гледате како си снимам сега, влогов ќе биде накај сат, Е, два, така. 3 сати, Ние си, да. Ние си немаме ваков про, така да Нема дечката врска, ужива. Ќе се гребеме вака, Е, така. Ја ќе ти праќам материјал, што и да ти треба. Ѕвони ми, знаеш ми го, знаеш бројот. Дефинитивно. Прашај го пак и за вако, за камерче, ќе ти каже, да не се фалам јас, веш. Камерче, прашувам Јас ќе како е. фалам. Нека не се фали, јас ќе фалам. Брат, камерче, Тему. Му стигна за две недели, му стигна за 79 денари. Не знам како им се исплатеше да го пакуваат за 70 денари, да. Ама издржи, е, втор ден, трет ден издржува, да, трет ден, Бар до така, да. Петиот да издржи, па ќе земеме ново. Ќе земеме ново. Кој беше ова? Влага ми као Тему. Види свој. Не бе, не ми се свиѓа се, не сум. Не бе, не само јас. Не, ама не така. Не ми ти го по сендвичи, ја не го. А, со рака? Така треба? Да не ме суспендираат, не знам како е правило. Не ти ракавици. Као сендвич? Не знам што. Игрици си. Да, и помфрит таму. Види, крема сигурно е добар. Со авокадо? Motherfucker. Со пистачиов крем некој. Браво, браво. Дали друже за носење десетина вакви? Добро, а? Но. Ова нема ни у Белград. Слушај, сега овој првиот хотел ми се гледа како со една звезда. Да. Не, не идам ја. На плажа ќе спијам. Не сум навикнат на така. На така. Кремот лудило. Многу јак. Ќе пиеме коктел сега, а? Се гледа. Ја кога живеев во Грчка работев и за пекарница. Така полку ги познавам. Да. А збориш грчки? Да. Еј, да. Многу убав јазик, многу тежок за учење. Καταλαβαίνεις Мислам за ελληνικά. Некој што нема појма. Не. Тек сега. Не, не, се проблем, 30 дена искористи. Охо. Мислат дека сум Гркиња од Австралија. Да? Па ме во кава метар 85 Гркиња се виделе вие. Ненормални е ти. Инфлуенсерски. Како се сликаат луѓе. Ти цело време ме слушаш, само мене, ништо. Иначе добро. Да, и фаќаш пример. Тука фаќаш рака, фаќаш оваа рака, фаќаш детали. Океј? Ме разбираш? Целосно те фатам. Целосно, да. До тука, види? До тука. А, до тука. Може и до таму. Брат, да живееш по патишта е многу тешко. По патишта. Вака, на пример, јас како world traveler, морам да се пошалам дека многу е тежок животов. Стварно е, Бети ќе каже, она исто светски патувач како мене, со куфери живееме, немаме сопствен дом. Од куфер не имам излезено, дечки, вие мислите едноставно Да, и не е лесно, тоа ама лесно, многу не е така. Лесно. Јас немам сопствен дом, јас само во авион живеам. У куфер живеам. Од 365 дена, 200 сум во авион. Значи, не е лесен животот инфлуенсер. Абе, не. Пропадна земја. Да. Ставнувам се. После две години. Да, Не сме уземлени едноставно, Да, не цело време летам. Само лета ту, летам у облаци. Чудесен е животот, Спакуван у два куфери. Шо, ти од седмо одделение немаш летано, бе, седи сега. А јас има свлечено ли мајцата? Лесно ми збореше дека немаш летано, дека прв лети. Да, Добро, бе, добро, три дена више. А, влог. Што мислење имате за денешниот ден? Немате мислење. Јас зборам што ќе ми кажеш. Јас сум тука за секој случај. Чекај, чекај. Тука се ова. Бега. Не се запали. Загушливо е тука многу. А? Зашо? Општо за животни. Што е ова? Ме исплаши овој тука, глеј. Што е ова? Black Mamba. Брато, што си зимал? Леле. Не знам. Жабе. Нормална работа, треба така да го снимаме. Не, некојаш нормална работа, станеш у 7, станеш у 7, да измиеш заби, да се спремиш и дојдеш у 8 со колеги. Еј, ти немаме колеги. И ќе се шетаме вака ко Имаш ти пауза, пример, од 11 до 11 и пол силбо да јадеш со колегите? Да пиеш по сат. Не можеш, тоа ни фали. Тебе тоа те кочи, да знаеш. Абе, тоа ме кочи у животот. Иначе вака си добар дечко, ама без Само ми тоа. фали уште ова. Е, сега кај да? Вкус не си пријавен. О, тука у круг се вртим. Да. Ајде ќе те носам да ти покажам, знам, јас сум бил неколку пати тука. Јас само сакам да си го опслужам со риби. Го знам. Го знам. Еве денес кај се заебаваме, кај идеме, што правиме со Паки. Вака се, на пример, овој лик, ја го имам израснато. Се запознаваме се. Ја го израснав овој. Толицко беше, толицко беше, кога го учев како се јаде. Не знаеше цигара да запали, не знаеше вино како се става. Овој, че да видите за кој лик станува збор. Не знам кој, ама сите ги имам учено. Да, бе, сака си. Нека. Мустафа Кемал Ататурк. А овој што ќе кажеш за овој? Брат, овој сега, Дечко? Еве, ја да не искочи дека се фаламе, прашај го Ниџо, што сум му правил. Ја го направив човекот. Еве го, еве јака фаца Ајнштајн. Мислам, зашо бе све милионери сте стаиле тука, бе? Што е ова? Има и милиардери. Милиардери, уствари, да. Бил Гейтс. Еве овој што ме чипираше, бе? Да, бе, овој со вакцините, што се смееш, бе, клоше? Овој што не заеба со социјалниве мрежи, бе? Е, како па се смее и он, бе. Тебе бомба фати милион девојки на Facebook, бе. Да. Ради тебе. Бумбар ќе те направи. Гледај ми очи, бе. Не, бе, незгодно. Незгодно. Се треба да. Е, 84-та е, бе. Не е лошо. Не, на пример, овој нема бренд облечено на него. Ваква, у Скопје сите Долче и Габана и Да, да, и се. Баленсиага. А овој, гледај, нема ни една фирма на него. Ништо. Овој од Турција зимало. Да, сигурно од Истанбул зимало. На Капали чаршија. Понабавно, да. Е, за мене овој е доктор. Со кој се сликаше, Ниџо? Фреди Меркјури. А. Ги зема моите бркови. Да, те заеба. А кој е ова, бе? Мадона? Јака фаца е Мадона, бе. Ама овој е доктор, бе, за све. Ова стварно кога да се живи, брати, стварно се реални, а? Майкл Джексон. Ама стварно лепо му беше на Майкл Джексон што почина. Многу го сакавме, песните му ги обожававме. Да. Ги знаеш, дечки? Само овој го немам израснато. Со, да, он сам има израснато. Кети Пери, брат, зашо Кети Пери сте ја стаиле? Кај гледаш, ма? Бионсе. Ова не да не е Бионсе. Пери носи. Пери носи. Ријана. Рири? Bad girl Рири. Мицхел. Добар дечко Мицхел. Што беше? Тие ромите на ова кога почна интервју, како не го знам сите песни, не знам. Која ти е? Да, ти е Оскар. Е, ова е the GOAT. Тајгер. Вика. А викни го Октај да му ја среди фризурата на Меси, брат, виж шо му ја направи. Тоа е. Малце повисоко направи, значи треба. Да, да, па. Више, ова е више про. Стори. Красиво е кула. Језиво е. Главное, Лёша, никакой реакции на акулу, а вот рыба была. Мислиш имаш шанса пак и со ова ако ти се пушти еден? Што збориш, јас сум на креатин, бе, дечко. Да, да. Ќе земам само преворкаут да земам и бумба не правам. Заспала. Колку пати ми има каснато ајкула, брат. Ама се отрова заради хемија, што земам, ќе ме касне, ќе се отрова. После примат за тетанус вакцина. Они примаат. Да, да, да. Таму има тунел, таму ги гледа. А ова? Еве го тунелот, бе, ајде ќе влеземе. Ајде. Ти, брат, ова се разбираш ли десно? Не е лошо, бе. Не, ти ги разбираш. Ја не. Е, малце да прошетаме со Паки, тука ме шета да ми го покаже хотелот, пошто е негов. Мора да кажеш, брат, јас сум скромен. Да. Мора ни да спомнеш, да се подразбира. Не е негов, тоа. Само ме прошетка мала. Кажи култура, менаџер сум. Менаџер е, да. И го водам. На хотелот, е. Го водам. Имам под мене 800 вработени, под мене. Чувар сум во бутел. Копаме бунари во слободно време. Let me see your leg. Е, ова е соба, да знае. Ова е Вера, ова е Октај. Здраво, здраво. Ова е соба. Да, ова е Паки. Значи, гледај каква презентација, вака. Ова е Вики. Овие апартмани имаат врати, да знаете. Да. Имаат ходници, имаат вециња, имаат кревет. Фотеља, Имаме, да, горе. И имаат зидови, што е најбитно, некои немаат, да знаеш. Овие апартмани нашиве имаат зидови, слушај, гледај. Значи, изолација Гипс максимална. Картон, значи нема друго, не ставам. Гардеробер, ама што може да влезеш. Да, и имаш внатре купена облека. Значи, Долче и Гордана. И ова е А ова од Силјановска или од Дормео. Од двете имаме, зависи. Има горе скали. Гипс картон, друго не ни става. Бетика е. Ќе оди од надвор напред на слика, ќе ми ја даде. И погледот, драги. Добро е ова, реално. Не е лошо. Многу убаво. Тука имам доаѓано секој лето, секој одмор сум тука. По два-три пати у годината. Е, инфлуенсерите шо прават? И ова е, еве инфлуенсерите шо прават. И ова е веќе. Веќе тушка бин. Ова е кревет. Пријатно е за седење, чекај, дај. Yeah, you went with jacket? Ајде, овде снимај го како спие. Oh, what is that? What is that you have on your hair? Is it a bow? Сега. Wow. Многу убаво. И тука имаш. Абе, шо влагате у мојава соба без прашање? Реално. Не те прашавме, ќе се симнеме, се извинуваме. Многу гужва. Гужва. Не знам како сакаш. Многу работа. Драги гледачи, тоа е тоа за денес. Е, па само. За утре. А? Извини, спиев, кај треба да одиме сега нешто? Сега идеме уште еден хотел и тоа е тоа. Еј, Љубовно фото. Да, да се гушнеме уште. Љубовно фото. Ќе има повеќе. Втори, втори. Да. Двајца инфлуенсери заљубени седат. Да, се гледаме, драги мои. Има прича ова. А, пак да се снима. За влог. Материјал, да. И како материјал. Немаме спремно. А? Немаме спремно. Немаме, ова ќе го измонтирам дома кога ќе да. Ај, дајте ми пијачка тука да иде по ова. Джейсон. Тоа не гледат сега, тоа мисли дека ќе ги услужи. Пак е нарачај за сите. Да. Еј, па ти кај толку алкохолна пијачка, одврат. Да. Сакам тука да се земам. На здравје. Вака да ни е најлошо. Вака да ни е најлошо. Пак лошо. 100 пати падна на глава. Да. Абе, имаш интернет? Да. Дај малце само пушти ми го после. Ја ти пуштив ти е мојот. Абе, нешто барам, шо се десува? Имаш клик добро. Што сакаш, што сакаш? Пушти ми го после. Не, не, има, има, само да видам нешто. Те многу си мирен денеска, така не те Да, таква енергија владее. Денес, драги гледачи, идеме ден, па, 4, 5, 16-ти, не знам кој е више. Да посетиме уште некој хотел, да изедеме тоа што не сме изеле до сега. А све изедовме. И после нешто ќе правиме, некоја журка. Жур-пур. Кревам бујрум, забава луда до максимум. Се гледам. Ова се сите бабушки. Тоа е тоа.